Протести за 28 јануари најави Сојузот на синдикати на Македонија поради висината на минималецот. На 28, среда, јануари, со почеток во 17 часот, излегуваме на улица. Време е да се избориме за достоинствени плати заедно со работниците. Сегашниот минималец изнесува 24.379 денари, а синдикалните барања се дека тој треба да изнесува 600 евра, нешто за кое веќе на неколку седници на Економско-социјалниот совет не успеа да се постигне договор со работодавачите. Ќе им укажеме и на газдите, меѓутоа и на избраните и именуваните, дека не се живее добро во Македонија. Затоа што имаме најниска минимална плата, затоа што имаме најниска просечна плата, затоа што 200.000 работници работат, а се сиромашни и примаат плата под 30.000 денари, затоа што платите на колешките и колегите во регионот, онаму каде што владите водат грижа, ги зголемуваат и се зголемени од почетокот на оваа година, од месец јануари, и време е повеќе никој да не ги молиме за зголемување на нашите плати. Нашите плати сме ги изработиле, ги заслужуваме и сметаме дека е потребно да бидат зголемени. Доколку протестот на 28 јануари биде недоволен, Трендафилов најави генерален штрајк. Продолжуваме со генерален штрајк во целиот јавен и приватен сектор. И во Македонија, како што најчесто милуваат да ни кажат, синдикатите ќе ги повикаат сите работници да им се придружат на 24-часовен генерален штрајк. Секој ќе биде заштитен од отказ, секој ќе има можност тој ден да не работи, секој ќе има можност тој ден да биде на улица. Секој сам ќе бира дали ќе протестира. Ставот на работодавачите е дека економијата во овој момент не може да поднесе минималец според барањата на ССМ и дека според нив најреално е минималецот во март да се зголеми помеѓу 1500 и 2000 денари, според законската формула за зголемување.